Почитувани гледачи, добар ден и добре дојавте во новото издание на емисијата Супер Звезда. Денеска ви ветувам многу интересна емисија со оглед на тоа што имам прекрасен соговорник. Веднаш кај до мене е господинот Бошко Доневски. Бошко, здраво живо, добре ми дојде во Супер Звезда, како си? Па, во главном секојаш сум јас добар. Многу ми е драго што денеска ќе имаме можност да поразговараме со тебе. Уште пред да ја снимаме оваа емисија разговаравме за твојата интересна професија и за занаетот кој што го работите со вашата сопруга. Точно ли е дека станува збор за еден занает кој полека, но сигурно оди кон изумирање? Јас и жена ми работиме таков бизнис кој што веќе изумира, ама ние не даваме занаетот да умре. Пошто сме заљубени во нашата работа што ја работиме. Така, Бошко, ти благодарам. Може ли сега да најавиме за нашите гледачи, поготово најмладите, да дознаат за каков занает станува збор? Па, тоа е традиционален македонски занает. Произведуваме се од тесто, а имаме неколку производи кои што стоиме позади нив. Тоа се негде околу 20 на производи, од кои можам да ви кажам неколку. Јувки, направени хендмейд, со неколку врсти брашно, тарана. Тоа се македонски традиционални производи, кадаив, кори на македонски начин направени во нашиот бизнис, во нашата работилница. Така, јас Бошко ти благодарам, се надам дека нашите гледачи ќе уживаат во ова наше денешно издание и еве да ги отвориме картите до крај. Почитувани гледачи, денеска сме специјални и ексклузивни гости во работилницата Душо Гупчани, местото каде што се создаваат сите овие неверојатни специјалитети. Затоа останете со нас, ова ќе биде убава и интересна емисија, бидете со нас до самиот крај. Ние ќе направиме кратка пауза, ова е само најавата, а се враќаме во програма со мојот денешен соговорник, тоа е господинот Бошко, за неколку минути. Бидете тука. Почитувани гледачи, се враќаме во програма. За оние кои малку подоцна денеска се вклучија во нашата емисија, мој специјален и ексклузивен гостин е господинот Бошко, инаку човек бренд, заедно со неговата сопруга. Тоа се двајцата луѓе кои долги години наназад се грижат и го градат од ден во ден да биде се поубав, подобар и понапреден брендот наречен Душо Гупчани, така ли? Така е, Дарче, макотрпно со мојата сопруга работиме по 12 сати дневно, бидејќи храната е од Господ дадена, мора да се направи тоа квалитетно, затоа што ако нема квалитет, нема и екзистенција. Хајде да кажеме, колку љубов има во вашите производи? Па има еден слоган на неколку мои производи кои што држи тој слоган да се напише, тестенини зачинети со љубов. И малку музика, нели? И малку музика. Ќе дојдеме до музиката полека, инаку за нашите драги гледачи би сакал еве да кажам вака во најава дека ти си, Бошко, еден од музичарите, еден од старите, би рекол, скопски рокери, така, еден од легендите на градот Скопје и Македонија воопшто. Имаш свирено, имаш работено на полето на музиката, па и дури може да се каже дека и денеска си активен, но затоа малку подоцна, почитувани гледачи, сега да се вратиме на брендот Душо Гупчани. Бошко, од кога постои Душо Гупчани како бренд? Нашиот бренд Душо Гупчани постои 65 години, од кои пола од ова постоење работеше татко и на мојата сопруга, од кој што тој ни го пренесе занаетот и јас и жена ми тоа го продолживме, работиме макотрпно, бидејќи не е лесно 12 сати дневно да работиш, да стоиш на нозе и да го направиш тоа како треба. Така. Низ сите овие 65 години многу рецепти минале кај вас, разговаравме и кажавме дека се работи исклучиво само од најдобри состојки? Па да, кај нас е тоа би рекол многу јасно, бидејќи мора да имаме екстра квалитетно брашно, квалитетно млеко македонско. Нашите производи ги мешаме со неколку врсти на брашно, бидејќи тоа е многу потребно и тоа е нашиот заштитен знак. Јајцата ги земеме со квалитет, бидејќи работиме само со неколку испробани фирми кои што се адекватни за производството кој што ние го користиме. Така. Ме интересира за рецептите. Имаат ли тајна вашите рецепти?
може би има тајна начинот на спремање, како ние тоа го правиме, затоа што тој рецепт е усовршен и даден од мојата баба или поточно мајка на мојата сопруга. И максимално тоа го усовршуваме на некој начин, пошто тој рецепт е од мајка и нејзина, значи тоа се рецепти 100 години уназад. И ние тоа со жена ми веќе влезени сме, така да кажам жаргонски, у овој филм и секојдневно доаѓаме до, пошто тестото е исто како и музиката. Секогаш при работа доаѓаат нови моменти, ново знаење, нема крајност во тестото и во музиката да кажете сега знам. И во суштина, нели, никогаш не се кажува научив. Додека си жив се учи. Така нели? Ќе го откриеме ли името на бабата? Пишува по рецептот на баба ми, но како се вика бабата и колку години има таа сега? Да, мојата баба се вика Килја. Таа потекнува баш од како што е брендот Душогубица. Тоа е село над извор Кичевски, оттаму потекнува, а мојата баба има 85 години и се вика Килја. Таа ни го даде занаетот и многу ни значи како личност, како бренд, како роднини, се најдобро. Така, инаку малку се местата каде што овие древни тајни се пренесуваат од колено на колено низ генерации. Ви сакале ли некој сега од вашата фамилија вас да ве наследи? Да, некој ген е и моите два сина исто се влезени во овој бизнис, така да мислам дека е ген во прашање и ние мако трпно тоа го усовршуваме бидејќи знаеш, Дарко, ние од тоа живееме и нешто што се работи можеш да го направиш од срце за да одиш понатаму. Така, Бошко, јас ти благодарам. Ова, почитувани гледачи, нека биде само нашиот прв и воведен дел во овој разговор. Се надевам дека веќе почнавте да уживате во ово издание на емисијата Супер Звезда. Предлагам сега да направиме, Бошко, една кратка пауза, да одмориме ние, нека одморат малку и нашите гледачи, а со уште многу интересни прашања се враќаме во вториот дел на нашата емисија. Во меѓувреме, почитувани гледачи, одмараме, а вие бидете тука. Се враќаме во програма, почитувани гледачи. За оние кои малку подоцна се вклучија, денеска Супер Звезда се ексклузивни гости во брендот Душегупчани, позади кои што стојат Бошко и неговата прекрасна сопруга. Бошко, ти благодарам што си денеска со мене, што имаме можност да поразговараме. Ни каже убави работи во првиот дел од разговора, дека постоите 65 години, дека има многу љубов, само најдобри состојки, малку музика и тајниот рецепт од бабата, за сето ова да излезе како што треба. Дали знаете дека и моите дечиња се едни од оние многу деца кои што пораснаа со вашите производи? Има ли поубаво чувство, поубаво нешто во душата кога некој ќе ти каже моите дечиња, моите внучиња порасна со вашите производи? Јас сум многу среќен. Така, да сте живи и здрав, па ни сите овие 65 години, генерации и генерации на деца сте израснале, така да оние што биле ваши конзументи во првите рани денови на постојањето на вашата фирма, сега се дури дедовци. После 65 години едноставно редот е таков, нели? Така е, Дарко, значи е многу убаво кога ќе чуеш да ти ја кажат искрајноста луѓето кои што го консумираат мојот производ. И тоа е најголемото богатство и тоа ми дава волја, потик. Додам понатаму, со емоции го кажувам тоа. Да си ми жив и здрав, Бошко, ти благодарам. Сакам да поразговараме малку повеќе за начинот на кој што се приготвуваат сите работи кај вас. Точно ли е дека се изработуваат онака, буквално традиционално старински, хендмейд, рачно и никако другачи? Да, може би е тоа тајната за нашиот квалитет, бидејќи кај нас машини нема. Ако е тајна некоја, тестото го месиме со машини. Меѓутоа, начинот на изработката на тие производи се со хендмейд, нели жаргонски, нели со рака рачно направени. И крајот, финалниот, нели, мораш да го испечеш во печка и да го досовршиш производот, а инаку нема ништо машина уклучена, можеби тоа е тајната тука
и нашето производство е лимитирано. Многу брендови во градов, некого да правиме реклама, многу брендови што се клучни во нашава држава, бараат, ама кај мене е ограничено производство и затоа можеби е квалитетно. Така, значи не може да се прават производи на ангро, на големо, со тони. Напротив, вашето производство е лимитирано и секој ден се знае по колкава количина од секој производ може да излезе. Да ќе бидам искрен, правиме 15 производи. Ако веќе одиме конкретно на тестенините, јуфки, тарана, лазањи, талјатели и равиоли, нека е од 50 до 100 килограми дневно. Пошто ние правиме и финални производи, готови пити само да се испечат, правиме од сите врсти корнети. И така, ако веќе не би сакал да го кажам цел асортиман, ако вие ме прашате, меѓутоа имаме 15 производи кои што толку е мојот капацитет. Имам 2-3 работилници кои што толку не можам повеќе да функционирам. Можда во иднина би размислил за да го зголемам производството, али отом потом. Сакам да ве прашам, тешка ли е вашата работа? Тешка. Релативно, за се што се работи од љубов, нема тешко. Така, по колку часа кажавте дека работите со вашата сопруга? 12 сати, во главном, некојаш 10, некојаш и повеќе од 12 сати, ама е од 10 до 12 сати углавном, затоа што кога ќе се направи производот, треба да се спакува, па дури да се транспортира после тоа, затоа што ви кажав, моите производи ги има и во моите дуќани и во главном во сите супермаркети во држава. Што велат странците кои што имале можност да пробаат дел од вашите производи? Па има некои места, повторувам, значи емисијата е намената за душегупчани, не би сакал да рекламирам други луѓе, меѓутоа има неколку ресторани кај што се користи исклучиво како национално јадење производите од душегупчани. Мислам на тараната, пошто тараната ми е производ, многу гледачи кои ќе слушнат за кога зборувам за тараната, сигурно тоа ќе биде во суперлатив потврдено, бидејќи тараната е исклучиво хендмейд, се работи на дрмен, има 4 врсти брашно, уклучено е мајсторството кој што е направено така да функционира како што е правено пред стотици години уназад. За тараната се користат многу квалитетни брашна кои што ги има во Македонија. Македонија е земја кој што раѓа се што е потребно за оваа убава Македонија. Супер. Паѓаат ли у странците? Тие не знаат што е тарана, меѓутоа кога ќе пробаат, им е тие користат жаргон amazing, зачудувачки, бидејќи во нивниот крај, кај што се тие користат кускус, меѓутоа тие мислат дека е кускус и кога ќе земат е многу поквалитетно од нивниот кускус и се чудат, вика што е ова, дали ова кускус? Ја им кажувам, ова е нашиот заштитен производ тарана од Македонија, заграда Душегупчани. Браво, да сте ми жив и здрав, Бошко. Ај сега да се вратиме малку да поразговараме за вашата она прва љубов, музиката. Може ли да кажеме вака, кога почнавте вие да се бавите со музика? Јас почнав да се бавам, сега имам 60 на години, почнав од 15 години да се бавам, ама сум благодарен на една личност која што работеше, ми помогна во пионерски дом, па ми дозволи да лупам бубоња и тоа е маестро Драган Мјалковски. Да сте живи и здраво, Бошко. Сте соработувале не само со моја татка, туку со широка плејада на музичари низ нашава држава. Имате свирано на разни места до сега? Па да, јас сум музичар кој што фактички јас сум тапанџија, тапанер и се бавам долго време и тоа е инструмент кој што многу треба да се вложи труд, можеби и бидејќи макотрпно работам како тапанер долг период, затоа можеби и тоа е пренесено и во моите производи, во мојот бизнис, пошто секоја работа треба да работиш исцрпно од корен за да функционира исто како моите производи, исто и како бубоњот. Јас дневно чудно, дневно вежбам по 3-4 сата
мој инструмент тапан, благодарејќи на некои личности што ми помогнале во македонска телевизија или поточно во М3 студио во македонско радио, кој што многу ми помага за да можам да функционирам и во мојот производ и како личност. Тоа е вентил и секој би требало да има вентил. Супер, така ви доаѓа некако сега музиката ве одмара некако од напорното работење. Многу. Мислам кога не би имало музика, не би можел и да функционирам во мојот бренд што јас работам. Дали вашето познавање и љубовта кон музиката ви помага да направите подобри продукти во Душогупчани? Одлично прашање. Може би дека сум заљубен во музиката, затоа и добри производи имам. Има некоја хемија измеѓу музиката и производството на тестенини. Луѓето кои што се бават со музика, за да научат да свират, има една работа која што мора да ја прават, а тоа е истрајност, вежбаат на својата истрајност и усовршување. И токму затоа сакам моите дечиња да научат да свират некаков инструмент, господин Бошко, па така да проверено, докажано во разни бизниси е дека оние луѓе кои што свират, нели, за да се постигне да се свири треба еднашка, втор пат, трет пат, четврти, десети пат да се помине едното истото и да се усоврши, велат дека истото тоа помага и во бизнисите да се усовршуваат продуктите. Така да несомнено дека има не само многу љубов, него и голем дел од вашата истреност и професионалност во ова што вие го правите. Почитувани гледачи, ова е уште еден убав момент да направиме кратка пауза, а во третиот дел со мојот денешен гостин, господинот Бошко, се враќаме за неколку минути. Во меѓувреме, бидете тука. Се враќаме во програма, почитувани гледачи. Денеска супер звезда ве води во Душогупчани, местото каде што на традиционален, на онаков токму старински начин по рецептот на баба се произведува еден куп безброј убави традиционални македонски вкусни јадења. Ајде сега, Бошко, пред да се вратиме на вашите производи од Душогупчани, малку да поразговараме повеќе за музиката. Голем дел од животот ти посветивте на музиката. Каде се, во кои се групи, со кои све македонски легенди соработувавте до сега? Да не должам многу, имам свирано со неколку групи, од кои почнав да свирам во Пионерски дом, тоа кажав и пред малку. Почнав да правам бенд, направив со група Торо од Скопје на неколку поп-бум фестивали во бившите Ю простори. Свиравме на поп-бум фестивал 79-та, 80-та, 81-та. После тоа беше многу популарна група. Група со нив свирев долго време, од кои еден хит кој што до ден денес се слуша, Неправда, па тоа е неправда, јас сум дел од таа легендарна песна. Свирев турнеи исто во Југославија со Драјан Мијалковски, со Здравко Чолич. Тоа се имиња кои што не треба за нив да се кажува, сите знаат кој е Драјан Мијалковски и Здравко Чолич. Со неколку музичари кои што значат во држава, Љупчо Трајковски, Фис, Љупчо Мирковски. А сега свирам со неколку групи кои што брендови кои што сите ги знаете, Венко Серафимов, Мико Јовановски Џафер, Стево Чепишевски, Валентино Скендеровски. Свириме кавер музика кој што ни значи, тоа е музика од нашето време. И секој дневно се исполнувам со музика, бидејќи музиката мене ми е се у животот. Кога се бавам со музика, сум среќен и све што е околу мене ми значи у животот. А кога сум без музика, не сум толку среќен. Прекрасно кажано, Бошко, да си ми жив и здрав, ти посакам се најбо, не само на бизнис, дури и на музички план. Твојата среќа да трае што подолго, да си доживееш што е можно повеќе години и да не радуваш и со продуктите на Душогупчани, но и со музиката. До твојата длабока старост заговорено. Фала ти. Ова ми значи многу. Да си ми жив и здрав. Сега да се вратиме вака повторно во Душогупчани, може ли да наброиме што се имате таму, во широката палета на продукти кои што има, што се произведувате во Душогупчани? Вака, значи, од сувотестени производи имаме јувки, суви, од сите димензии. У исто време, нов програм е и во свежа изведба. Значи, неисушена јувка може да се секогаш, у секое време може да се купи како свежа јувка. Така. Тоа важи и за тараната.
ја има во сува изведба, нели, и во свежа изведба. Корите за баклава, што удирам акцент исто, се направени рачно и се секогаш во свежа изведба, нема ништо смрзнато, све е тоа секојдневно се прави и секојдневно се троши. Тоа е уврска со јувките, значи тоа се 9 врсти кои што се различно сечени. Има постни, интегрални, нели, нормални јувки, да речеме жаргон, мрсни. Меѓутоа, имам широка палета на производи и за луѓе кои што сакаат да јадат постни производи, интегрални производи. Тоа е програм што го работиме 5-6 години. Меѓутоа, имам и други производи од сите врсти, корнети, за сладолед, кадаев, равиоли, таљатели, тортелини, готови пити, повторувам, направена питата со сирење, со блитва, што е, можеш да си ја земеш и да си ја испечеш. Таа е готова направена само на печење. Тоа е тоа. Тие се тие производи кои што стојам позади нив и затоа не правам повеќе производи за да остане производството како што треба квалитетно. А мене некако логично и следствено на ова ми доаѓа вака се може идеја ќе ти дам. Следното душегупчење што треба да го направи е може би национален ресторан. Имате се, треба да има кај да го послужите. Да, и неколку емисии имам учествувано во Радио Скопје и тоа секогаш завршува приказката со кога ќе отвориш ресторан душегупчанка за да може граѓанинот да проба готов производ во ресторанот душегупчанка. Така, но сепак еве да откриеме за крај дека поголем дел од рестораните ги имаат вашите производи. Да. Меѓутоа, ете, мене ми е како идеја што реално може да се оствари национално јадење со облечени со национални национална гардероба македонска носи и тоа да биде све традиционално направено со тањери, нели, на времето како што биле дрвени, се да биде тоа во етно изведба. Ова е веќе прекрасна идеја. Ајде да размислуваме и во тој правец, а? Да, само ако ете даде Господ малку срека за да може тоа да се реализира, да не речам пари. Дај Боже, да си ми жив и здрав, Бошко. За сите оние кои што не гледаат сега, дечиња, имаш ли некоја порака вака до нив? Ти си човек кој што работел напорно, кој што успел во животот, кој што на ова што се посветил, го работиш со многу внимание, со многу љубов, со огромна една посветеност. На крајот на криштата, која би била твојата порака до сите дечиња? Значи, правило број 1. Ако се сака, се може, со макотрпна работа, со подолго работење за било што, сигурен успех е. Тоа е правило во цел свет, дека само ако се работи, успеваш. Тоа е поздрав до дечињата да се вредни и да работат, имаат се у животот од оваа прекрасна Македонија. Така, јас ти благодарам, Бошко, што беше дел од ова наше денешно дружење. Ти посакувам се најбаво, ти посакувам уште многу години да нарадуваш со твоите производи, како што си реков, до твојата длабока старост, а потоа да го наследи некој твојот бизнис, па да можат и тие идни дечиња да јадат од оние дечиња кои што тебе ќе те наследат. Убаво ли го кажавме? Супер, држе. Дај Боже да е така и моите деца да продолжат традицијата како што ја продолжив јас и мојата сопруга. Ја ги поздравувам сите гледачи на македонската телевизија, посебно до твојата емисија и благодарност што ми одвоивте време, простор да поразговарам за мојот бизнис и за традицијата воопшто. Јас ти благодарам, Бошко, што беше дел уште еднаш кај ова наше денешно дружење. А сега, за жал, ова е моментот кога мора да ја одјавиме нашата емисија. Почитувани гледачи, ви благодарам што бевте дел од ова наше денешно дружење. Се гледаме повторно во наредната емисија на Супер Звезда, а до тогаш бидете весели, срекни, слушајте ги мама, тато и јадете јувки и тарана. Се гледаме, чао, пријатно и до гледање, се гледаме, чао.